Само да прашам, јас не сум за преглед, само за минута е, нема да се задржам. Ова се најчестите објаснувања за оние кои сакаат да се спроведат преку ред и низ гужвите пред матичните лекарски ординации и да обезбедат пристап до мој термин. Станува многу тешко за да се работи како матичен доктор и проблемите се енормни заради тоа што едноставно нема термини, многу малку. Одредени доктори ги немаме видено веќе со години да имаат ставено термин или малку термини ставаат. Така да, замолувам од тука мој термин поголема контрола да види или нешто треба да менуваме во целокупната ситуација. Според Чолакова, системот не функционира и време е за негово ресетирање, но и промена. Бидејќи сакајќи да се направи да биде специјалистот подостапен за народот, нели, овака испаѓа да едноставно не можат да стигнат луѓето, нема термини, па мора да бараат на приватно, нешто не функционира, време е за ресет. Точни податоци за кои специјалистички прегледи се чека најдолго нема, но факт е дека за некои се чека со месеци. Овде предничат редиците за ехо на дојка, ехо на простата, мамографија, колоноскопија, гастроскопија, компјутерска томографија, каде се чека од еден па до неколку месеци.